Младинската организација Авангарда при Средното општинско училиште Гушовик Ентиев на почетокот на учебната година го донесе планот за реализација на бројни активности за оваа учебна година. Изминатите два дена раководството ја изврши презентацијата на новите средношколци, а од наредната недела очекуваа да се зачнат и дел од нив. Со младинската организација Авангарда ќе раководи веќе истото раководство од лани, истиот ментор, истиот председател, веќе искусно раководство од минатата година. Ќе имаме нови активности кои што ќе бидат изненадување за сите и за вас медиумите. Ќе имаме слични исти активности веќе од лани. Ќе бидат организирани голем број хуманитарни спортски надпревари, голем број соработки со други младински организации надвор од нашата општина. Исто така ќе бидеме учесници на масуми оваа година. По успешната реализација на проектот за снимање на спот и песна за училиштето, средношколците најавија за оваа година и подготовка на мини-серија, како и соработки со останати средни училишта од соседните градови од државата и учество на надпревари.